Од Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој ги информираат сите земјоделци кои минатогодишните картички за зелена нафта ги оштетиле или загубиле, истите најдосно до 12 јуни да ги пријават во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, од каде минатата година им беа доделени со цел да им се изработат нови. На овој начин агенцијата ќе има увид на кои корисници картичките им се неупотребливи и навремено преку електронскиот оператор ќе може да им изработи нови картички. Нови картички ќе добијат и оние земјоделци кои за прв пат оваа година се стекнале со право на користење на оваа мерка. Оние земјоделци кои правно законски се стекнаа со право на користење на мерката зелена нафта и на кои картичките им се во ред, истите ќе им бидат надополнети со нови средства. Кој колку средства ќе има на картичките ќе зависи од видот на производството и од културата која ја пријавиле за субвенции. Со персонализираната картичка за зелена нафта и со расположливите средства ќе може да се точи исклучиво евродизел гориво за земјоделска механизација. Годинава преку оваа мерка се покриваат 50% од производниот трошок кој е утврден согласно методологијата, а на сметките на околу 60.000 земјоделци ќе им бидат вратени 280 милиони денари. Со овие средства директно се влијае на намалување на производствениот трошок што го имаат земјоделците, а со тоа домашното земјоделско производство станува поконкурентно на пазарите.